Оваа година ќе биде последна за моделите Елиз, Ексиж и Евора. По вкупно изградени околу 55.000 примероци, англискиот производител на спортски автомобили се репозиционира со електричниот хиперавтомобил од 2000 коњски сили Еваиџа и хибридниот погон Type 131. Покрај тоа, Англичаните сакаат во иднина да соработуваат технички со подружницата на Рено, Алпине. Идните планови одат заедно со изградбата на новата фабрика во која Лотус инвестира повеќе од 110 милиони евра. Бројот на вработени, вклучително и инженерскиот оддел, се очекува да се зголеми за нови 250. По влегувањето на Гили и Етика Аутомотив од Малезија, во изминатите 3,5 години веќе се ангажирани 670 вработени.